Пред 25 години во Руанда беа уништени многу животи. На 6 април 1994-та почна еден од најужасните геноциди во поновата историја. Председателот Жувенал Хабаријамана, припадник на Хуту народот, беше убиен во авион. За овој чин беа обвинети бунтовниците од Патриотскиот фронт, но тие беа од малцинството тутци. Од тој ден почна добро организирана кампања на колеж, на ново формираната милиција и беше давана листа со жртви од тутците, кои најчесто беа заклани со мачети. Беа охрабрувани и преку медиумите, а владата не стори ништо за да се спречи колежот кој траеше 100 дена. Секој ден се убиваа по 10.000 луѓе. За по 3 месеци, 70% од тутците да бидат уништени. Нападачите влегуваа во црквите и училиштата и колеа се што беше пред нив, но не изостанаа и силувањата на многу ќерки и мали девојчиња. Мамата морози, а мајка батемагура, дијела ван овашеше кундира, хорејо, најдезгово на ван, ватара васирика, око васирика, и вајба го се буфонзо гурча. Хајто ти хасима мазу, дијела мазу, ука на дјавурча мазу, кундира ханга, ван ванја зовга, ми вајса ванја бурмуа, на нефете, Amaze kumucamo ibice bibiri nanjye bahita bankubita imirano mu mutwaye harimo ikinogo kingana gutya ndahindukira bakubita indi mira aha ngaha bangije kongera bakubita icuma aha ngaha bakubita icuma aha ngaha ihinguka hano. Овој ужас заврши во јули истата година, кога Патриотскиот фронт на Руанда се организираше и ја презеде контролата врз државата. А сегашниот председател Пол Кагаме, кој го предводеше фронтот, успеа да го спречи геноцидот. По четврт век, дел од убиците и жртвите живеат заедно како соседи во така наречени села кои беа создадени за помирување. Целта на политиката на Кагаме беше да се ресоциализираат убиците кои јавно се извинија за злосторот. Игитеро чише умугавове, нари нирмо, нанѓе му корчо чајач кој чумугавове на ради козе, маза го фунгур гуареро, кој радго аргуанди кој нари нараму андичије, ха го аригур го нин, нади ејо на магуру, ја нѓе, ја куму сабин бабац. Кој наат кој од кој аје зехо, мони го бакува гати, го бакува вари, ја сабин бабаци. Nanjye ngomba kubabarira ya kuko nawe utababariye burya nawe ngomba kutazababarira ubwo batweretse imiryango yacu bayishyize ubwo dusaba imbabazi imbabazi turazitanga. Но за голем дел од преживеаните сеќавањата не се избледени. Не чувствуваат дека минале 25 години. Се уште ги носат лузните од тие денови и ги сонуваат хорорите кога беа силувани 250.000 жени и се родија 20.000 деца. Овие жени денеска се борат да им објаснат на тие деца зошто немаат баби, дедовци, тетки. Некои од нив научиле да ги сакаат и почитуваат своите ќерки и синови, но многу побараа утеха во црквата, каде се обидуваат да простат во надеж дека ќе се излечат. Денеска во Руанда е забрането да се зборува за етничка поделеност, а посебно се апелира на родовата еднаквост, па така половина од владиниот кабинет го раководат жените.